На местото на малото пристаниште во Охрид ќе никне марина и туристичко-угостителски објект, со што конечно овој дел од градот ќе стане нова туристичка атракција. Согласно физибилити студијата, идниот партнер ќе треба да го уреди просторот каде ќе се паркираат пловните објекти и да изгради модерен и луксузен ресторан кој ќе може охриѓани и гостите да го користат, а како јавна добивка ќе биде новата градска плажа. Како одговорна локална самоуправа, уште од првиот момент на нашиот мандат пристапивме сериозно кон можноста да овој дел од градот, ова пристаниште биде реконструирано и биде ставено во функција на граѓаните на Охрид, а со тоа и во функција на зголемување на туристичката понуда на Охрид. Советниците од опозицијата пак велат дека на овој начин се губи уште еден слободен простор од крајбрежјето. Значи, јавноста мора да знае дека општина Охрид може да склучи договор за јавно-приватно партнерство со приватен партнер кој што ќе обезбеди извршување на јавни услуги во корист на крајните корисници. Согласно избраниот модел, приватниот партнер ќе може да стопанисува со просторот во период од 20 години и ќе има обврска на општина Охрид да ѝ плаќа надоместок не помал од 10% од вкупниот приход кој ќе го остварува.